Почитувани, добра вечер. Следите уште една анализа на телевизија 24. Последните случувања околу Иран и можниот конфликт со Соединетите Американски држави ја зоврија и онакав жештената слика на Блискиот Исток, но и во целиот свет со оглед на тоа, бидејќи после иранските ракетни напади врз американски воени бази во Ирак, Соединетите Американски држави разместија нуклеарни бомбардери во регионот, со што се отвори можноста за најлошото сценарио, за можеби и нуклеарен армагедон, за отварање на вратата на пеколот, но се чини дека после денешниот настап на председателот Трамп работите малку се смирија, но ќе видиме и дали е така. Ова е една од темите за кои ќе разговараме вечерва, а се разбира ќе разговараме за импликацијата на сето ова врз нашиот регион и за нашите домашни случувања. Наши вечерашни гости се комуникологот Никола Тасев, добро вечер. Добро вечер. Универзитетскиот професор Шпетим Латифи. Добро вечер. Добро вечер. Генералот Димче Петровски. Добро вечер. Добро вечер. И Благој Четанасовски, аналитичар. Добро вечер на сите. Генерале, ајде да почнеме со вас, со оглед на последниот настап на председателот Трамп, кога сите чекаа што ќе се случи, дали ќе има воен одговор на последниот напад на Иран. Председателот Трамп најави нова серија на санкции, тешки санкции, рече, кон Иран, но исто така во исто време упати и порака дека со Иран треба да бидат пријатели, доколку се разбира Иран отстапи од сегашната политика. Кажете ми, се чини ли дека оваа вжештена ситуација некако сега деескалира? Видите, има повеќе дефиниции за војни. Една така интересна е, вика, војната е, вика, продолжеток на политиката со други средства. Ја обично сакам и да дополнам тука и секој пат велам дека почетокот на секоја војна е пораз на политиката. Значи, ако се каже дека се iscrpени сите политички средства, не е то доволно. Не се iscrpени сите политички средства. Обично ние војниците сакаме така да кажеме, затоа што знаеме што тоа значи. Подобро е 100 години да преговараш него ли еден ден да војуваш, затоа што за еден ден може да се срушат многу работи што со стотици години се правени и тоа јас никогаш не го оправдувам. Затоа ја поддржувам се и ова сегашна понатамошна иницијатива без оглед на овие случувања што се случија сега, да се изнајде начин да се повторно преговара за одредени работи, затоа што во спротивно резултатите ќе видат многу лоши не само за Соединените Американски држави и Иран, кои би биле директно вклучени во некои војни судари, но и туку и за целиот свет. Да. Латифи, се чини дека и молест на земјите во регионот и веројатно земјите во целиот свет после настапот на председателот Трамп. Како ви се чини овој последен сет на мерки на вас? Нападот на Иран на цели американски војни цели без никакви жртви таму и одговорот на Трамп кој не е војен одговор. Се чини како некако двете страни да ги задоволија. Како да се договориле како ќе продолжи ситуацијата. Токму така, значи се виде од на самата акција на Иран дека всушност ова не е никаков воен одговор и дека немаат намера да предизвикаат и човечки жртви и поголеми штети на Соединетите држави. Чисто моје размислување е дека Иран сакаше да излезе од ситуацијата, а колку што може по малку бламирана. Значи да, убиството на генералот беше на 3 јануари од страна на американските сили во Ирак, не во Иран. Да не можеби ќе се навратиме на сите детали и околностите кои што доведува до убиството на генералот на специјалните сили за надвор, така наречени КУЦ. И тоа убиство всушност ја повлече границата до каде може Иран. Според многу експерти, особено во Соединетите држави, значи тоа беше неопходен чекор
кој што американците долго време го обмислуваа, особено последните години. Значи, истиот овој дел од армијата на Иран со повеќе, значи, различни структури, меѓутоа генералот Сулеймани беше главниот последните години. Од 2003 со разни активности и луѓе, значи има низ годините извештаи каде се Иран распоредува своји сили за политика, за саботажа, за проширување на влијанието, за особено Ирак е интересен за Иран и поради нафтата, секако. Тоа е покрај Иран, кое што е исто муслиманска држава, меѓутоа од арапските држави Ирак е најголема држава со нафтени резерви. Така што присуството на Иран не само во Ирак, туку и во останатите држави, па се до Израел, ако сакате, и Палестина, Голанската висоравнина, ако се сеќавате пред неколку години, каде што исто така Иран стрела неколку проектили, неколку ракети. Тоа се случува и со Сирија, и со Ирак, и со Либан, преку Хезбола, и со Јемен, и со Јемен, исто така. Тоа влијание како американците ги повлекуваат армиските сили од регионот, од Блискиот Исток, така Иран го зголемува неговото влијание и неговото присуство. Добро, ќе продолжиме со ова, само да се вклучиме. Сакам да го прашам господин Тасев, но ве молам само за еден краток одговор за ова што го спомна господинот Латифи. Многу интересен момент во однос, сакам едно малку техничко прашање за вас. Во однос на нападот на Иран. Се вели дека се спукани 70 ракети врз две американски воени бази, дека сите ја погодиле целта и никој тоа не го негира, дури ни САД. Тие велат дека ја погодиле целта, нема жртви. Предпоставуваме дека се работи за ракети земја-земја. Можно ли е, значи 70 ракети земја-земја, знаеме какви се тие ракети, да ја погодат целта и да нема ни една жртва, освен ако базите не се празни? Значи ова малку техничко прашање, да. Значи, видите, во било кој судири, во сите судири до сега што биле, не можете да добиете екзактни одговори за тоа. Едната страна ќе вели имаше толку жртви, другата немаше ништо жртви и така, и не очекувате некои точни податоци, и сето тоа е дел на некоја пропаганда во која се кажува да, извршени се напади, меѓутоа немаше жртви. Некој ќе каже да, извршени напади, загина толку и толку, и сега на кој како му е во интерес, така ги кажува работите. Факт е дека се испалени ракети. Што на вистина е точно, ја би сакал и јас да слушнам што е вистината точно. Меѓутоа во војната нема вистина. Односно, ова не може да го третирам како војна, него изолирани напади. Ова е само, знаете, за било која војна да почне, мора да има многу причини, кои се наталожени во некое минато време и потоа се наоѓа некој повод за да почнете. Не можете кога почнувате војна вие да кажете ние почнуваме војна заради тоа, тоа и тоа, затоа што сакаме да оствариме тоа, тоа. Никој тоа нема да го каже, нели? Ама има одредени поводи, па после тој повод служи како, нели, заради ова почнавме со тоа. Да, но генерале, доколку има 80 жртви, како што тврди Иран, веројатно дека и за САД би било многу тешко да го сокрие тој факт, доколку има 80 жртви. Самиот факт е многу тежок, да имате вие 80 жртви за еден ден, така и да сокривате и така, тоа можеби ќе се сокрива, ама знаете, тие се нечи роднини, пријатели, така. Тоа ми беше да. Затоа не треба ние да очекуваме се нити па ќе добиеме некои точни податоци. Затоа тоа е тоа. Може само мало на дополнување. Значи имаше точни статистики од загинати американски војници во Ирак од нападите организирани од силите Кудс, од иранските сили, и тоа се бројат во неколку стотина, во неколку стотици, а тоа се вкупно 20% од сите американски жртви кои што настрадале во Ирак. Повеќето од нив се од овие тренерите на Кудс силите кои што ги подготвуваат
шиитските милиции во Ирак за правење на импровизирани експлозивни направи. Самиот факт што излегува со статистика американците дека нема жртви, ние значи се спротивставуваат сега една демократска и отворена држава со една тотално неотворена и недемократска држава. Не може да се сокрие. Доколку би имало жртви, значи ковчезите утре задутре после неколку дена треба да ги носат за Америка. Самите американци би реагирале доколку би имало. И јас повеќе верувам на опцијата дека да, истрелени се ракетите, меѓутоа воопшто не била ниту намерата да убијат некого, бидејќи знаеја иранците, иако и на едните и на другите не им одговара да војуваат и да започнат нова војна. Меѓутоа знае иранците дека ако убијат неколку војници, дека тоа нема туку така да помине. Да, дека ќе мора Трамп да возврати. Тасев, вели иранскиот председател вака, многу сгрешија вели што го убија Касем Сулеймани. Тој беше брилијантен стратег, генерал, херој на иранската револуција, на иранската армија, но вели сгрешија најмногу што направија маченик сега од него. Не постигнаа ништо, туку само вели создадоа отпор во милиони срца на Блискиот Исток. Што мислите за оваа теза, нели, од другата страна? Генералот Сулеймани беше на некој начин лидер на воените сили на Иран и сите аналитичари во него гледаат за неколку години како лидер кој ќе ја преземе и ќе ја води државата. Па да, велат неофицијално втор човек во Иран, отприлика. Значи не по хиерархија, но по важност. Сега, што беше она проблемот што на американците им сметаше генералот Сулеймани? Колегата пред малку го кажа тоа, дека во сите држави на Блискиот Исток кои што се окружува околу Иран, генералот Сулеймани имаше првенствена задача, покрај тоа да ги спрема куд силите, да работи на придобивање и влегување на иранското влијание во сите овие држави кои што претходно беа сојузници на Америка и на западните сили. Никогаш Америка не кажа дека ликвидацијата на генералот Сулеймани е заради претходните напади на целите американските војници, саудиските танкери, нафтените полиња, туку најмногу заради идните активности што се планирани од страна на генералот Сулеймани и неговата стратешка единица. Тоа беше она што сметаше на западниот свет, поточно на американците. Токму и заради тоа беше ликвидацијата на генералот Сулеймани. Од друга страна, видовме една моćна држава како Иран, еден моćен народ кој што не жалеа животите, не ги жалеа за да го допрат ковчегот на генералот Сулеймани при неговиот погреб. Зошто не мислам дека ова војна, односно почетокот на оваа војна, е некаков договор меѓу Америка и Иран или раководствата на тие држави да се покаже некаква моќ секој на својата страна. Туку мислам дека и двете држави покажаа страв да направат поголем удар за да не го предизвикаат противникот затоа што знаат дека ако влезеа во една војна, таа војна ќе беше без крај, со милиони жртви и војна во која што не се само две држави па се скарале за некоја река, островче или некоја падина или шумичка, туку во овој судир ќе беа вклучени целиот регион и целиот свет. Времето кога што ќе траеше ова војна, никој не можеше да го предвиде, дури најдобрите аналитичари американци и аналитичарите иранци. Заради тоа и ударот на Иран беше насочен да покажат пред своите дека го враќаат ударот, дека се силни, но да не направат преголема штета, односно човечки жртви, за да може за Америка да го постигне токму ова што го постигна денеска Трамп, кога повика на смирување. Ја и го очекував тоа да биде направено од Америка, затоа што таа се врати на својата изворна демократија, каде што и генералот кажа дека со диалог, со разговор, се може да се реши. Колку е да траеше оваа војна? И 10 години. Повторно на крај ќе завршеше со некаков мировен договор. Добро е што и двете страни покажаа смиреност и преку диалог да го направат тој мировен
договор пред да започне војната. Да. Инаку, само уште една интересен податок за генералот Сулеймани, тоа го објави Хрватски вечерни лист, мојот колега Хасан Хајдар Дијап, кој инаку лично го познавам, бевме на едно патување заедно. Тој има неколку интервјуа направено со генералот Сулеймани, бидејќи од либанско потекло новинарот хрватски, а живее во Хрватска одамна, и се знае лично со него. И интересно е што во едно од интервјуата му потврдува генералот Сулеймани дека престојувал и на Балканот, во Босна и Херцеговина за време на војната 92 и 93 година. Го потврдува тоа. Атанасовски, дали односот на балансот на силите сега е сменет од пред акцијата за ликвидацијата на генералот Сулеймани, бидејќи САД и Иран разменија неколку удари, мислите ли дека стратешки се направи некако шифт или отприлика позициите остана исти? Прво мора да се согласам со тезите на соговорникот Тасев. Апсолутно сметам дека и САД, како најголема моќна и воено-политичка организација и земја во светот, и Иран како најголем регионален играч на Блискиот Исток, од воен аспект, од безбедносен, па ако загати од територијален и по население, заедно со Саудиска Арабија, ретерираат од првичните, како да кажам, воени судири или воени допирања, од причина што, како што напомени соговорникот, доколку се премине Рубиконот, односно доколку се почне некоја си тотална војна со нуклеарни напади, или ако, како што некои предпоставува дека може да се случи копнена инвазија на САД на Иран, како тоа што прават паралела со Авганистан и со Ирак, ситуацијата би ескалирала со несогледливи последици, со огромен број на жртви, и евентуална таква војна не би се знаело колку ќе трае, колку цивилни жртви ќе има, колку воени жртви ќе има, и од друга страна па ќе бидат вклучени во таква војна и веројатно сите околни помали и поголеми земји. Пред се тие се американски сојузници, како што се Катар, Кувајт, Саудиска Арабија, најголемиот американски сојузник и условно кажано смртен непријател на Иран. Се смета дека на Блискиот Исток најголемите противници кои го држат балансот на самиот Блиски Исток се од една страна Иран, од друга страна Саудиска Арабија, која е протеже, да речеме, на американските интереси, така што сметам дека и иранците, и военото раководство на самата иранска држава, и американците, односно и председателот Доналд Трамп, за кој се смета дека има пред се и непредвидлив и авторитарен карактер, не би оделе со некои избрзани реакции и чекори во директен воен судир, бидејќи тоа би предизвикало огромна штета и на самиот Блиски Исток, кој онака се наоѓа во тотален хаос. Знаеме дека во Сирија се уште има граѓанска војна, во Ирак граѓанската војна или воените немири траат веќе повеќе од 15-16 години, Јемен е тотално разорен од граѓанска војна, така што тоа е многу кревок регион во однос на стабилноста, така што ако се предизвика таков директен воен судир, освен овие, да речеме, воени реакции, како што кажа и соговорниците, си имаат историјат предходно. Значи, тоа беше рушењето на американскиот дрон, за кој се предпостави дека тоа е дело, да речеме, на ирански воено-безбедносни служби, па убиството на иранскиот генерал Касим Сулеймани, па сега одговорот е нели нападот на воените американски бази во Ирак. Значи, тоа се, условно кажано, некои воени одговори или воени реакции на двете страни во овој воен судир, тоа е Соединетите американски држави и Иран, за да се задоволат нивната јавност, пред се американската јавност и иранската јавност, како што можеме да следиме ние од вестите, од информациите кои ги добиваме. Значи, иранското општество беше прилично гневно. Видовме дека имало и жртви на погребалната церемонија во однос на тоа зашто нивниот воено безбедносен најмоќен човек е убиен на таков брутален начин, а од друга страна мислам дека американското општество па и не е многу расположено да САД воено почна, да речем, условно кажано, нова воена авантура на Блискиот Исток, бидејќи огромен дел од американското општество и од американските граѓани се противат на
долготрајните и вечни, би рекол, американски воени инвазии, да речеме, отварање на воени жаришта на Блискиот Исток. Да, но имаше таму и доста од тие, како ги нарекуваат, јастреби, нели, Хокс. Да, имаше, например, и Мајк Помпео, што бил на воен одговор веднаш. Да, од друга страна, например, сакам само да напоменам и да поентирам дека од стапувањето на функцијата американски председател, Доналд Трамп има исклучително негативен, да речем, и остар и омразувачки пристап према Иран, како да речеме, како еден од непријателите на Америка. Ако го следиме неговиот дипломатски и политички пат, ќе видиме дека на почетокот од мандатот тој се закануваше со воена интервенција во Северна Кореја, но потоа се случи дури да има и самит меѓу севернокорејскиот председател и американскиот председател. За прв пат во историјата на највисоко ниво се сретнале, да речеме, американски председател и севернокорејски председател, па дури имаше, нели, и посета на Трамп на Северна Кореја на таа демилитаризирана зона, но се гледа дека Трамп има некоја си нетрпеливост и огромна лична омраза, да речеме, во однос на Иран, бидејќи го напушти иранскиот договор САД, со тоа што, како што кажав, самиот Трамп, кој е авторитарен и непредвидлив карактер, не може да предпоставиме и да предвидиме како понатаму ќе се развиваат чекорите, особено што оваа година е изборна во Америка, па може и од тактички лични побуди да Доналд Трамп може и да продолжи со своите воени интервенции. Да, тоа е една од тезите. Генерале, друга работа што денеска ја кажа Трамп, што е доста интересна, што веднаш ја приметија и американските аналитичари, велат Трамп имаше еден многу чуден остар пристап кон НАТО, значи имаше доста критики таму за трошењето во НАТО, топло-ладно изјави во однос на самата организација, за денес да каже дека ќе повика на поголемо вклучување на НАТО на Блискиот Исток. Кажете ми, знаеме сите за членот 5 од повелбата на НАТО, која знаеме што значи, дека ако една членка е нападната, тука се повикува на солидарност, дека сите се нападнати. Што би значило ова за организацијата, доколку се реши поактивно да делува на Блискиот Исток, сега со целата фрагментираност која таму постои? Ако денеска приметивте, имаше изјава и од генералниот секретар на НАТО Столтерберг, која вели НАТО чека, значи, реакцијата на Соединените американски држави за да после тоа, нели, НАТО како еден голем систем продолжи врз основа на таа реакција. Членот 5 од договорот, Вашингтонскиот договор, често пати се така буквално цитира, нели, дека нападот на една или повеќе држави се третира како напад на НАТО и така натаму, што е точно во суштина. Меѓутоа, никогаш не се почнало додека самата држава која е, да рече, на некој начин нападната, таа треба да побара, да инициира процедурата, да инициира за НАТО да почне да размислува за тоа на кој начин треба да се помогне и врз основа на некои барања. Значи, видите, се додека дотичната држава не каже да го префали прашањето во НАТО и сега да биде тоа и прашање на НАТО, не може да се реагира. И овака треба да го разбереме. Има вакви во историја на многу... не е некој автоматски систем кој така, но... Тоа по автоматизам не може да делува, нели, мора да има претходно еден процес на влезни информации што тоа треба, нели, што таа дотична држава, да се согледа опасноста и така натаму, и после тоа има еден процес на донесување на одлуки во НАТО и тоа ќе се донесе нека одлука на кој начин, која држава, со што и како и така натаму. Значи, тоа е една цела процедура. Не можете ви однапред да имате некои сценарија за било какви работи или на која држава што ќе се деси, па сега, знаете, имаме за 1500 сценарија, па сега ќе го вклучиме тоа сценарио. Не, значи мора да се огледа ситуацијата. После тоа во НАТО се разговара и така и се донесува одлука дека на вистина во тоа и тоа треба да се помогне. Од секогаш е тој принцип таков, меѓутоа имавме ние случаи да, ете, кога фактички територија на Британија беше нападната на Фокландските овие острови и така натаму, па Британија не побара од НАТО помош, на самата се справуваше со тоа, така да НАТО самата ја водеше таа војна. Самата се водеше така и така, едноставно не процени дека треба да се солидаризираат сега земјите членки на НАТО и да тоа нешто се прави. Како сега ќе биде ситуацијата, во секој случај зависи од реакцијата на Соединените американски држави. Да. Спотим, дали мислите дека сега Иран некако со оваа
може да се каже директна конфронтација со Соединетите Американски држави, доколку остане ваквата ситуација, нели, доколку не се вжешти, некако испливува како еден од главните играчи на Блискиот Исток. Па дури и после последните маневри кои ги имаше Иран заедно со Русија и со Кина во Тихиот океан, таму имаше некои анализи, вели, дали полека вика Иран оди кон ранг на суперсила, доколку еден ден разви нуклеарно оружје. Некако, дали станува стратешки еден од главните играчи тука во регионот? Значи, не до толку. Според глобалното рангирање на светските, односно војските на сите држави во светот, Иран 2018 беше на 13-то место, а 2019 беше на 14-то место. На Блискиот Исток Иран не е најсилната држава воено, значи тоа е Израел, и како воени сили, значи Иран во своите структури има неколку директорати кои што се одговорни за шиитското или иранското, или ако сакате исламската револуција, влијание во државите. И таму спаѓаме и ние. Значи, една канцеларија или еден директорат има за поранешниот Советски сојуз, вториот директорат е за така наречените западни земји, каде што спаѓаат и земјите од источниот блок, значи и Источна Европа, а и Балканот. И тоа што го спомнавте вие пред малку со интервјуто и потврдата дека и овој генералот и останати биле присутни и на Балканот и во Босна, само го потврдува тоа. Понатаму има посебен директорат за Ирак, посебен директорат за Израел, за Либан, за Турција, за Северна Африка и за Арапскиот полуостров. Значи, Иран сака да се наметне како глобален, како глобална сила, меѓутоа да се навратаме на прашањето дали е можно да ескалира во некоја нуклеарна војна. Не, затоа што американците никогаш не би го нападнале Иран со нуклеарно оружје, а Иран го нема нуклеарното оружје, така што нема од каде да доаѓа тој напад. Меѓутоа, јас не сум воопшто убеден дека не во блиска иднина, дека било кога ќе има некој договор помеѓу се дека е власта ваква во Иран. Бидејќи ние се сеќаваме како беше од после Втората светска војна. Значи 53-та владата во Иран беше демократска, меѓутоа се случи како се вика воениот удар заради нафтените полиња кои што тогаш ги контролира британците, а им одеше во интерес на русите Иран да ги национализира, и затоа беше тој воен удар. Па дури во 79-та се случи исламската револуција. До 79-та навистина Иран беше најака држава во регионот и според оружјето кое што го имаше најмодерно. Значи дури имаше и типови на оружје и авиони воени кои што заедно со американците Иран меѓу првите ги добиваа до тогаш. И се уште ги користат тие, и се уште ги користат. Значи ако сега се направи една анализа, воопшто неспоредливо е. 15.000 воени авиони со 500 спрам паралела Америка-Иран. Таму имаме 2 милиона професионални војници, 40.000 оклопни возила, не знам, 24 носачи на авиони, најмалку колку се, значи да не ги набројувам сите, тенкови исто така илјадници, 6.000, мислам. Така што воопшто не може да се спореди доколку дојде до војна, кој може да биде победникот. Прашање е колку би траела војната, дека ние видовме дека и со ИСИС, која што беше една многу чудно творештво како организација, како структура, па траеше таа војна неколку години доека да се проблемот со Иран е што постојано регионот го пробува да го дестабилизира, значи Блискиот Исток, меѓутоа не е само целта на Блискиот Исток. Значи како што ги спомнав и останатите држави каде што има интерес. И проценката е дека во сите овие држави има, ако не повеќе, барем по 10 офицери воени
кои што на еден или друг начин, толку колку што можат, се обидуваат тоа иранско влијание да го прошируваат. Најголема закана во регионот е за Израел, бидејќи они постојано потврдуваат дека Израел треба да се избрише од светската мапа и така натаму, што е само по себе голема опасност не само за Израел. Голема опасност е за целиот свет, затоа што ако имаме една војна во Блискиот Исток, како што се навикнавме изминатите години, значи ние знаеме дека тие ефекти ги осеќаме и во Европа, и во останатите континенти. Значи, се уште ние се занимаваме со прашањето на бегалците од Сирија, на бегалците од останатите држави, па дури од Северна Африка, кои што се обидуваат да транзитираат кон Европа и преку нашите коридори. Така што ние и текако сме засегнати и со војна нова една во Блискиот Исток, меѓутоа и без, доколку тоа иранско влијание постојано се обидува. Затоа јас сум оптимист дека со оваа реакција, која што ја нацрта, ја повлече црвената линија до каде може Иран, дека навистина они малку ќе се смират и ќе почнат малку потрезвено поинаку да ја терат политиката, бидејќи самото повлекување од договорот за против, пролиферација на нуклеарно оружје не значи дека Иран сега може да прави што сака, бидејќи сепак е под наблюдување на светот, на светските сили, на најодговорните, тука и НАТО секако. Само мала дигресија сакам да направам, видов, бидејќи денеска се врати во Скопје, видов дека имаше од Албанија, од Косово, ако не грешам, немаше никаква званична реакција или соопштение од нашиот државен врв по однос на овој ракетен напад од страна на Иран Јас не видов дека има, против американските сили. Особено на интервју на Дане Талески. Ние како држава сме должни, ние за неколку дена, недели, ќе станеме и членка на НАТО. И да не сме, ние со години сме партнери на НАТО. Наши војници има во тие држави. Така што еден напад против американски војници во секој случај може да значи и напад против наши војници. Така што и поради ова и поради многу други причини ние сме должни барем да имаме едно званично соопштение или реакција од државниот врв дека да се осуди тој напад. Околу ова има различни ставови. Еве, Тасер, ќе ја прашам за вас. Мислите ли вие дека требаше официјално, формално да реагираме или не, бидејќи прочитав различни мислења. Едни велат дека Македонија како мала држава нема потреба да се меша во овој глобален конфликт, дека не сме повикани, но тука е и ставот на професорот Латифи дека сепак во однос на нашето сега влегување во НАТО дека треба. Што мислите ви? При партнерството помеѓу две држави или помеѓу 15 или 30 држави како што е НАТО, организацијата, не постојат мали или големи држави. Постојат држави. Без разлика Македонија дали е мала држава или голема држава. Нападнат е сојузник на нашата држава. Без разлика што се уште не сме официјален член на НАТО. Ние сме партнер на НАТО, партнер сме на Америка, Америка има со нас стратешко партнерство. Требаше македонскиот државен врв да испрати реакција. Затоа што е тоа наша обврска, од друга страна, ако ние сега не испратиме некаква реакција, што би утре очекувале, доколку ние имаме сличен проблем, нашите партнери да испратат некаква реакција или доколку имаме потреба да ни помогнат. Нашата реакција нема толку во голема мерка да значи некоја било каква помош према Америка, но од друга страна човечки е, партнерски е да се реагира и да се понуди помошта. Да се надоврзам на ова колегата што збореше околу смирувањето на односите во Блискиот Исток, односно помеѓу Америка и помеѓу Иран. Јас не верувам дека таму ќе има смирување. Не верувам дека ќе има и преголема ескалација. Од 79-та година навам, од револуцијата, особено по настанот кога беше нападната америчката амбасада во Техеран и кога 440 дена, мислам дека беа држани околу 80 американски државјани како заложници, таму злото е посеано. До таа 79-та година Америка и Иран беа соработници. Соработуваа, заедно се развиваа и си помагаа.
После таа револуција, после тој настан и нападот на америчката амбасада во Техеран, таму е злото посејано и таму веќе не може да има смирување. Каква и власт да дојде во Америка, каква и власт или режим да дојде во Иран, народот во Иран не може да смисли соработка со американците. Па колку и таа да е добра соработка, и постојано ќе имаме овакви настани. Некогаш повеќе, некогаш помалку, некогаш смирени, некогаш ќе има разговори, некогаш ќе има некаква соработка, но никогаш таму нема да имаме комплетно смирување и воспоставување на некаква соработка како што имало до пред 40 на години. Да. Добро, Атанасовски, веќе дојдовме, некако се префрливме на наш терен, ние што знам за можеби за месец дена ќе станеме и полноправна членка на НАТО, Шпанија состави влада. Мислите ли дека полека кај нас јавноста ќе станува се повеќе свесна за тоа што всушност значи НАТО, бидејќи не се секогаш само придобивки, туку се и вакви тензични моменти, доколку сега ќе треба да испратиме некој контингент војници во Ирак, можеби таму каде што постојат бази, ќе станат ли работите малку посериозни сега? Апсолутно треба да станат, бидејќи НАТО е најмокната воено-политичка организација во светот, но исто таа значи и организација на солидаризација со секоја земја членка, како што напоменаа соговорниците. НАТО организацијата има еден така наречен свет принцип, односно според членот 5, секоја земја членка која евентуално би била нападната од некој надворешен непријател, тогаш треба да се солидаризираат сите останати. Значи, како што напоменавте и вие, освен тоа што ние имаме придобивки со нашето веќе известно членство во НАТО, придобивките пред се за конечна стабилизација на Македонија на едно немирно подрече како што е Балканскиот полуостров, како што сме свесни сите, и Балканскиот полуостров не толку одамна беше зафатен со крвави војни, граѓански војни. Цело време лепдело прашањето за територијалниот интегритет и суверенитет на Македонија, па така да мислам дека нашето членство во НАТО од аспект на целосен гарант на територијалниот и унитарен карактер на Македонија е добре дојдено, бидејќи ние и немаме некоја си условно кажано надворешна закана по нашата безбедност или нашиот територијален интегритет како што имаат балтичките земји. Тие се членки на НАТО поради страф од воена агресија од Русија, да речеме, но нашето членство во НАТО е од сосема други политички и безбедносни причини, но како што кажавте и вие, ние апсолутно треба да бидеме сериозни покрај тоа што сме една од помалите земји членки на НАТО, да бидеме сериозни и да бидеме свесни дека во еден турбулентен период како што е човештвото и со сите тие настани на Блискиот Исток, со сите тие војни жаришта кои се отвараат на Блискиот Исток, каде што НАТО е директно инволвирано преку најмокната земја членка на таа алијанса која е лидер, тоа е САД, но и сите други сојузници Велика Британија, Франција и Германија, ние апсолутно ќе треба да дадеме и наш придонес преку наше учество, наши воени мисии, и од тука па натаму ние треба да сме свесни како треба да реагираме. Апропо на тоа што го поставивте и прашањето, значи ние не треба да калкулираме дали да даеме некој официјално соопштение од нашиот државен врв во однос на тоа што се случува, бидејќи по создавањето на владата во Шпанија се очекува во секој момент, значи прашање на време ние кога би станале полноправна земја членка на НАТО, и после официализирањето на нашето полноправно членство во НАТО, ние треба веднаш да почнеме да се однесуваме како таква полноправна земја членка на НАТО и активно да партиципираме во сите ситуации во кои ја тангира таа алијанса од која ние постануваме дел, особено што примерот на Македонија и примерот на членството во Македонија е многу специфичен, асиметричен. Ние знаеме дека 10 години имавме вето за да станеме член на НАТО, го подпишавме тој преспански договор, значи ние имавме, како да кажам, една огромна желба на нашето општество и плативме, да речем, условно кажано, не толку добра цена, како да се изразам, значи ние, условно кажано, жртвувавме
го жртвувавме нашето уставно име за да влеземе во таа воено-политичка организација и од тука ние треба апсолутно да се однесуваме како рамноправен член и да ги ползуваме и сите бенефити кои ги носи таа воено-политичка организација, но и да ги превземаме сите одговорности. Затоа што и нашата влада е многу мераклија на правење селфиња. Ако ништо друго, можеа барем главните министри и премиерот да се сликаат со шлемови покрај еден топ и да направат селфи да искажат подршка. Добро, генерале, велат има една пословица, вели на маката се познаваат јунаците, кога е добро се лесно е, нели, но во вакви, да речем условно кажано, густи моменти треба да се знае како да се делува. Сакам да ја прашам нешто за НАТО, бидејќи тие дилеми околу тоа дали ние требаше да влеземе или не требаше, цело време нели се вртеа, иако во јавноста секогаш постоеше недвосмислена поддршка за членство во организацијата и таа се уште постои, но во вакви моменти се постава прашањето, вие што мислите, што е подобро, да бидеш членка на таа воена организација и тогаш да треба да делуваш доколку треба да се прати војска, стануваш легитимна цел на некој начин и ти како држава, нели, но од друга страна доколку не си членка нема да бидеш легитимна цел, но нема да имаш никаков безбедносен чадор, ќе бидеш оставена како земја така на ветриштата на случувањата. Што мислите сега вие, што е подобро тие две опции? Видите, легитимна цел можете да бидете секогаш. Дали сте членки на некој сојуз или не сте, тоа не може да знаете сега, ако сте. Значи сега не се знае од какви некои интереси некоја држава нас би не нападнала. Бидејќи тие се обично дилемите околу членството, не, на тие тоа воопшто не се дилеми. Видите, една држава за може да се развива, да биде безбедна, стабилна и така натаму, мора да ствара пријатели. Тоа не само за државите, а и за луѓето велам. Луѓето мора да стварат пријатели. Стварај пријатели, што помалку непријатели, нели така? Секогаш кој имаш поише пријатели е многу подобро него да имаш непријатели. Ма се затвори сами од себе си и така. Едно време, нели, кога се нашата држава самостојуваше, па велиме, нели, сега беше дилемата дали ние добро е да бидеме неутрални или да бидеме вакви такви. Да, тие се тие дилеми, да. Ајде, вие може да се декларирате колку сакате дека сте неутрални, ама тоа не е само до вас. Дали некој ќе те признае као неутрален? Значи, тоа е сосема други геостратегиски состојби и така натаму. Значи, вие мора да стварате некои пријатели така да градите вашата стабилност. И сега, тоа се одредени проценки на државата и ние од почеток сме рекле дека наш стратешки интерес е да влеземе во НАТО, во Европска унија и така натаму, со што цениме дека се зајак на безбедност, така не си така натаму. И нема тука двојба, дали сме ние таму или не сме таму. Тоа не значи дека сега со другите ќе бидете непријатели, што не точно ни еве се ќе станеме земја членка на НАТО, ние пак ќе остваруваме некои трговски врски со други земји кои не се во НАТО и така. Тоа не смета ништо. Знаете, јас вакви прашања хипотетички си поставувам. Што би било кога сите држави на светот би биле членки на НАТО? Можно ли? Тоа би било супер, нели? Теоретски, да. Ајде да работиме, нека биде, не мора се вика тоа НАТО, нека се вика сите во светот држави ќе се соединат, еден сојуз ќе има и нема шанси војни да има, него ќе развиваме нешто друго. Но би требало сите држави да делат исти вредности. Сега видите, и затоа сега она преска, ја само кратко ќе кажам за ова. Дали Иран тежне е кон тоа да постане суперсила, едно друго. Видите, за одредена држава да биде суперсила мора да задоволи три основни услови. Прво да има територија, второ да има народ и трето да има развиен военно-индустријски комплекс. Многу повеќе држави у светот имаат таму, имаат и територија, имаат и народ, ама ова трето не бива. Знаете, за да можете вие да бидете суперсила, мора да имате многу развиен военно-индустријски комплекс со кој вие ќе бидете над другите во тоа. Знаете, само земете ја споредбата. Сега Соединените американски држави на годишно ниво издвојуваат 750 до 800 милиарди долари
Знаете, некои држави не остваруваат ни бруто домашен производ толкова, камоли само за војската тоа да го прават. Затоа, знаете, едно се желбите, друго се можностите. Не? И затоа, знаете, некој кој ќе почне така да има амбиции некои големи, а занемари некои суштински работи, тоа е некои авантури во кои не треба да се оди. И дисбаланс, значи треба да се Баланс се помеѓу желбите, потребите и можностите. Добро, ајде малку да се полека се префрламе на наш терен во однос на ратификацијата за НАТО. Латифи, се чини дека некако имаме тука една дисонанта меѓу цело време меѓу државното раководство, меѓу претседателот на парламентот, меѓу владата. Па денес еве гледам претседателот на парламентот Тала Џафери вели нема потреба од рана ратификација. Нека помине во Шпанија. Ова што се случува во Шпанија се чини дека ќе иде на редовна и се чини дека господинот Џафери цело време има некаков условно кажано отпор кон таа рана ратификација. Тој рече дека тоа според него и не треба да се прави и ово она. Од друга страна владата веќе тоа го помина, го стави таму на дневен ред. Кажете ми, зошто вакви дисонанти за волку важно прашање? Значи 30 години чекаме да станеме членка на НАТО, значи не е нешто. Колку 40? 30 кажав, 30. Па, не толку. Не толку. Зошто нема јасен став за ова на државата? Мислам, што е сега толку проблем? Затоа што секоја институција функционира, претпоставам, независно и доаѓа до израз малку и желбите им се брза. Каде сме чекале 30 години, значи луѓето ептен го изгубиле трпението и сакаат да го повториме преседанот со Црна Гора или со која држава беше да се ратификува во собранието пред останатите држави членки да го ратификуваат, што и да е така, не сум правник, не можам да дадам суд. Едно е јасно од политички аспект, тоа е дека се постигна договор за шпанска влада и се друго е техникалија. И навистина е ствар на неколку недели. Најверојатно до 12 февруари Шпанија ќе го такви беа и гаранциите дури на самитот во Лондон дека Шпанија доколку постигне договор за влада, што беше изгледано дека ќе постигне, сега веќе постигна, дека сето друго, значи мора таму да помине на нивна влада уште еднаш, бидејќи ова нова влада, па да оди во долниот дом на шпанскиот парламент, прво комисијата, па пленумот, па горниот дом или сенатот. Значи тоа е се работа на денови или недели. Така што вака или така ние де факто сме членка на НАТО, де јуре, ако не до крајот на јануари, почетокот на февруари сигурно тоа ќе станеме додека се испрати протоколот за пристапување. Така што тоа е техничко прашање. Колку им се брза на луѓето, ако ме прашате мене, вчера требаше да бидеме членка на НАТО. Да. Добро, мислам дека тука некако доаѓа до израз нашите. Само што прашањето што го поставивте се поретко се поставува и дај Боже да престане да се постави, дали ние треба да бидеме членка и кои се придобивките и што губиме од членството во НАТО. Значи да не правам карикатура и да не го вулгаризирам прашањето до тоа ниво, меѓутоа ќе кажам дека не губиме ништо, а добиваме многу. Да, тоа отприлика се најчесто и објаснувањата на надлежните. Тасев, ајде полека да се префрлиме, мислам дека едва и чекате да дојдеме малку на наше домашно политичко ниво, кога сме кај НАТО. Има, ајде да се изразам, чудни, мешани сигнали кои доаѓаат од опозицијата во однос на ставот за тоа прашање. Значи, кога кажам чудни и мешани во однос на тоа што кажуваат и во однос на тоа што прават, ќе разговараме малку повеќе за тоа, но ајде прво едно генерално прашање. Мислите ли дека ќе дојде до промена на државниот курс во однос на НАТО, на западните сојузници, на прозападната ориентација на Северна Македонија доколку ВМРО-ДПМН состави влада? Доколку ВМРО-ДПМН состави влада, нема сила што може да го смени курсот на Македонија. Едноставно, тој курс према Запад е зацртан од почетокот од осамостојувањето на Македонија. Значи, не само ВМРО-ДПМН и било која друга партија да дојде во Македонија да формира влада, тој курс е зацртан.
кон Запад, таму е нашето место, но градиме односи со сите останати држави кои што не се дел од тоа западно семејство. Колку и да сака некоја партија тоа да го промени, не може. Курсот на Македонија и местото на Македонија е таму, во западните земји. Се проблем е колку они западните земји не сакаат нас. Значи, многу е битно да го добиеме тој датум на преговори. Не е битно кој е во владата, дали е СДСМ, дали е ВМРО или некој трет. Битно е да се избориме и да го добиеме тој датум за преговори и што побрзо да ги поминеме тие преговори да станеме полноправен член на Европската Унија. НАТО е завршена приказна. И тука сме завршиле голема работа. Но придобивките доаѓаат и од Европската Унија. И тоа треба да го изработиме. И тука нема луксус некоја партија да мрда лево или десно. Правецот е тој. Европска Унија, НАТО. Да. Но кога зборуваме за ова и за тоа што се случува, знаеме дека цело време зборуваме за влијанието на Русија на Балканот, како најчест пример ја зема Црна Гора, но и нас се разбира. Кажете ми, пред да ве прашам вас, сакам генералот, бидејќи прашањето е поврзано и со вашата професија, значи со назначувањето на министрот за внатрешни работи, кој го направи господин Мицковски, со активен полковник, да биде начело на Министерство за внатрешни работи, некако кога да се вративме во времето од 89-та година, кога воени лица беа министри за работи, министри за внатрешни работи и за одбрана, ми се чини дека тоа е и против пишани или непишани стандарди во земјите членки на НАТО, каде што активни воени лица не се стават на такви цивилни позиции. И дека ние таа пракса оддавна ја напуштивме. Не се работи за тоа. Значи, на страна со останата спротивставеност, тоа не зборувам, да. Зошто да не виде дали е војно лице или активен полицаец, секој може да биде и така. Натом тоа е се нормативно, правно регулирање во одредена држава и секоја држава на свој начин тоа си го уредила и така натаму. Прашањето е кога веќе имаш нормативно правни акти, нели такви како што имаш, тоа треба да се почитува. Са дали ја лично се слагам со тоа, може да ни кажам се, лично дека воопшто не се сложувам со тоа. Да мора да поминат 3 години некој војно лице или полицаец да нели биде цивилно, што ќе смена тие 3 години? Нешто во умот на тој човек, во менталниот склоп ќе се промени? Не е така. Проблемот е во тоа, значи, треба да се научиме, еднаш ако веќе донесеме некои закони, мора да ги почитуваме. Значи, ние има најголем проблем, ми се чини, кај нас уназад од кога се осамостоивме, носиме закони, а се бараме некој начин да ги заобиколиме или да нешто направиме поинаку што не ни одговара и така. Многу едноставна е работата. Парламентот нека донесе закон, нели пратениците ќе донесат, од утре тој закон и ќе го почитуваме. Ако сакаме да го измениме, ќе поднесеме иницијатива за измена, па од таму во законодавниот дом и таму ќе стои нема 3 години, нека одма може да биде и како активен. Јас во тоа гледам некои проблеми, иначе далеко од тоа дека и луѓето што се и во армијата, и во полицијата, и во цивилството, има кадарни луѓе, нашава држава има способни луѓе да водат институциите, работата е во пристап. Добро, генерале, некаде ми се чини дека прочитав дека постои, не знам сега дали е тоа формално правно некакво правило во НАТО, дека униформирани лица не се поставуваат на такви цивилни позиции, дека тоа е пракса која постоела во Варшавскиот сојуз, во комунистичките земји, каде што генерали биле министри за одбрана или за внатрешни работи, дека тоа е пракса која не се прави во западните, не само членки на НАТО. Пракса е една работа, нормативно правни работи се друга работа. Значи, зошто да не може, не е работата, што ако генерал биде нешто, или полковник, или подполковник, или не битно на некоја функција. Ако дојде некој лице без оглед од каде доаѓа на некоја функција во државата, неговата работа е детерминирана со нормативно правни акти. Не може сега да измисли нешто ново надвор од нормативно правните акти. Па дали ќе дое воено лице или ќе дое цивилно лице, законот за одбрана е тој и законот за внатрешни работи е тој или не знам што таму понатаму. Значи законски треба да работи. Значи ја не гледам во тоа никаков проблем. И што е сега работа
Има многу земји во светот каде што исто така се и министри на одбрана, генерали и од полицајци и така натаму. Не знам дали ме разбирате, не е во тоа проблемот. Работата е за да кога стално велиме нели правна држава, правната држава е нели кога е се регулирано сите односи помеѓу луѓето, институциите и помеѓу институциите луѓето се регулирани со одредени прописи кои ние ги викаме закони. Работата е кога ќе дојде одредена власт како состојба во практикувањето на власта да применува веќе донесени закони. А ако нешто не е добро, да иницира измени. Значи, ако така се научиме да работиме, нема никаков проблем. Ние сакаме сега да драматизираме одредени состојби, нели, со некои непотребни работи. Па, знаете, сега вика, и порано било така, било, не е тоа работата. Имало, и секојаш имало одредени остапки и така натаму. Време е да почнеме да работиме законски. Атанасовски, второто лице назначено за министар за внатрешни работи, Наке Чулев, бил директор на Агенцијата за разузнавање долги години, мисли чини од 2013 до 2017, колку што ме држи меморијата, но интересно е дека за време на неговото директорување во агенцијата се случува диво населје и се случува претходно нападот на караулата на Гошница, каде што е одземена поголема количина на оружје. Сега гледам дека ниту власта не зборува нешто за тоа, ниту го спомнуваат како настан, но факт е дека Агенцијата за разузнавање е орган кој е директно да речеме одговорна за тие надворешни закани во тој момент кои дошле од Косово. Во тој безбедносен настан. Мислите ли дека сега господин Наке Чулев е он соодветен кадар за министар за внатрешни работи? Знаете што е големиот проблем во нашата држава кој се провлекува во изминативе 30 години, што за жал тие сфери, тие области како што се разузнавањето, безбедноста, полицијата и армијата се пополнети со партиски кадри или луѓе кои се професионалци, но инклинираат кон едната или другата политичка опција. Сега кога се случува ние да имаме еден вид на така наречена техничка влада, каде што пред изборите 100 дена треба да имаме технички министер предложен од опозицијската партија, ние веднаш реагираме бурно, односно одредени кругови од власта и од општеството си го поставува прашањето дали тој технички министер ќе биде исклучиво во служба само и само на партиските интереси и цели и ќе работи само за интересите на партијата. Значи јас во своја неодамнешна колумна Добро, имавме, се извинувам, флагрантен пример, неодамна еден од техничките министри имаше партиско знаменце во канцеларија. Значи, трагедијата е и за сите јавни функционери. Они мора да разграничат дека кога стануваат јавни функционери, кога ќе ги напуштат своите партиски простори, тие од тука па натаму треба да служат на интересите на сите граѓани, на целото општество и на државата како целина, без разлика кој на која политичка партија припаѓа. Тие се јавни функционери, тие се министри, на сите граѓани, не треба граѓаните да ги делат по партиска основа. Значи јас како што напомена во една колумна го поставив прашањето. Значи ние 30 години имаме парламентарна демократија во која немаме минимум доверба меѓу политичките чинители, политичките елити во нашата држава да се договорат како да се спроведат едни избори, немаме ние минимум доверба во спроведувањето на изборниот процес. Затоа и се случи така наречената пржинска влада, затоа и се случи така наречениот пржински договор со кој се имаме ние вкрстување на кадри внатре во Министерството пред се за внатрешни работи, кадри кои инклинираат и кон едната и кон другата политичка опција за да може меѓусебно да се контролираат и истиот изборен процес да добие легитимитет и кредибилитет и да не биде оспорен. Значи ние се случуваше кај нас перманентно да се случуваат политички кризи од проста причина што институциите на системот и самото Министерство за внатрешни работи беа брутално партизирани, беа узурпирани од политичката партија која во тој момент била на власт и тие кадри кои требале професионално, стручно, совесно, значи не партиски, не пристрасно да ги спроведат изборите според закон и според устав, сите тие органи да речеме на државната управа кои ги спроведува изборите, апсолутно да ги
манифестираат изборните резултати во корис на пред се владеачката партија. И затоа се случува бојкоти на избори, затоа се случува непризнавање на резултати, затоа се случуваше најава да речеме за неучество на избори и така како перпетум мобиле се случуваше во Македонија цело време да се создаваат политички кризи. Сега се поставува прашањето дали овој модел на пржинска влада е добар, бидејќи трае предолго. Трае 100 дена, значи ние гледаме дека од првиот ден на формирање на пржинската влада имаме постојано меѓусебни обвинувања во институциите, во министерските ресори, каде што имаме представници од власт и од опозицијата, за меѓусебно кршење на закон, меѓусебно обвинување за партизација и целата енергија, место да се насочи кон организирање на еден фер и демократски амбиент за организирање на изборите, каде што ќе се признае легитимитетот и кредибилитетот на изборните резултати, 100 дена ние ќе бидеме насочени кон тоа кој е тој што манипулира, кој е тој што поставува сопки. Значи и овој модел има еден вид институционален фелер. Ние не може да созрееме како општество и не созрееме како општество каде што самите институции на системот во кои работат, како што кажав, 30 години професионалци, треба да си ја работат стручно и професионално сопствената работа и каде што сите политички актери, политички чинители ќе имаат доверба во тие луѓе кои и тие кадри кои ги пополнуваат институциите на системот и кога ќе заврши изборниот ден, сите политички чинители и сите учесници во политичкиот надпревар да имаат доверба дека изборниот процес и самиот изборен амбиент и на денот на гласање и во предизборието бил апсолутно фер, коректен и дека на тој начин ние сме добиле израз на волјата и легитимитетот на граѓаните. Добро, мораме да направиме една кратка пауза за реклами. Ми сигнализираат од режијата веќе некој период, се враќаме брзо во студиото.